Реджепи. Претседателе, немојте, господине Велковски, да го спуштате нивото на дискусијата и да пробате да вулгаризирате една вака чесна намера. Соочени со лажните ветувања, па сега ќе се јавувате процедурално, па ќе зборите едно, па ќе зборите друго. Ова се средства наменети да одат кон општините за оние проекти кои што се веќе спремни да влезат во постапка. Така да верувам дека доколку се слушнете со градоначалниците на овие општини и повеќе од среќни ќе бидат заради тоа што владата се сетила. Ова не се магистрални должина, ширина, туку се локални патишта, а секоја општина, тука сметам дека има луѓе кои што имаат искуство од локалната самоуправа, особено од вакви рурални општини, и можат сами да се произјаснат, еве ги повикувам, да се јават и да кажат дали ваква помош од државата не би била добре дојдена. Како што видовме во претходниве амандмани, со оглед дека не можеме да најдеме на сходно и на добар соговорник во централната власт и во Министерството за финансии, јас и овој амандман ќе го повлечам. Благодарам. Констатирам дека амандманот